Денес се слави Свети Климент Охридски, ученикот на Кирил и Методи, кој го продолжил нивното дело на овие простори. Тој преку втемелувањето на Охридската архиепископија се смета и за основоположник на Македонската православна црква. Охридскиот чудотворец, сесловенскиот учител апостол, но исто така и првиот епископ словен. Денешниот празник собра многу верници во црквата во штипската населба Сењак, која е посветена на Свети Климент Охридски. Доаѓам, снимам се панагија. За здравје, за сето добро, за фамилијата. За Нова година, прво. Оде се на црква и се молеше. Освен со црквата, името и делото на Свети Климент се поврзува и со писменоста. Свети Климент е и првиот наш учител и книжевник, продолжувач на делото на браќата Кирил и Методи. Учествувал во извршувањето на Моравската мисија и веднаш потоа, во 886 година, ја формира и првата Охридска книжевна школа, или уште позната како Прв словенски универзитет, каде описменува вкупно 3500 ученици и, впрочем, со тоа почнува и неговата учителска дејност, поточно учителствување. Именден на денешниот ден празнуваат граѓаните кои ги носат имињата Климент, Климе, Клементина.